Битола е град богат со настани, кои го надополнуваат незиниот културно-уметнички живот, град со богата традиција. Уште еден настан ќе се одржи на 24-ти овој месец, за кој се надеваме дека ќе прерасне во вистински бренд за нашиот град. На овој настан ќе се одржи на 26-ти јуни, би одржан на широк сокак, така ќе биде именуван како Тилтфест. Така им благодариме на Обштината што ни овозможија да го направиме овој настан. Главни гости ќе бидат добро познатите Iceburn, значи белградски бенд, кој што е од светски ранг, постои 25 години. Исто така, овој настан ќе биде поддржан и од добро познатата група Pampers, групата Spank и Молокай. Од каде идејата за организирање на самиот настан? Па, идејата за организирање на овој настан е... Не сакаме ние некој да запоставиме дека не врка доволно работата во врска со културата во Битола, баш напротив. Сакаме едноставно да го надополниме Битвест со еден фестивал. Еве годинава ќе биде, во овој случај ќе биде рок фестивал, ќе свират бендови како Iceburn, тие ќе бидат хедлайнери, ние ќе бидеме како гости со Pampers, а исто ќе свират и два млади бендови од Битола, Spank и Молокай. Мора да ги пофалам за нивната работа, супер се си работат, доста напорно во последно време, имат доста добри работи извадено. И мислиме дека на градот му фали така жандровски, конкретно стилизиран еден фестивал, што пак ќе речам ќе надополни на тоа што имаме прекрасни фестивали во градот. На самиот Битфест имаме одлични перформанси, одлични бендови, тука да спомнаме го и Акто, например, и слични такви фестивали. Е, ова би било само уште едно надополнување и нема да се работи само исклучиво, мислам така е сега за сега идејата, се уште и нас ни е ново. Најверојатно ќе работиме, овај настан ќе се одржи во слуп на Битфест, а ќе има и настани, планираме и во тој да речиме по-мртов период, планираме да речиме околу, нема, во Битола, например, нема настани околу Нова година, околу, пример, тие некои си студени денови, да ги наречам во Битола, ако ќе така се мирно тивко, сакам и тоаш, например, да направиме да има некои настани, па и некои фестивали во тој период да се случува. Е, сега, прво ми е нај, мислам, природно и најпристапно тоа што работиме со музиката, мислам, пошто сме музичари, а сакаме во оваа продукција да земат поддршка, да имат поддршка и други, мислам, артисти. Не е битно што, дали се уметници, дали глумци, дали... Ќе видиме каков тек ќе завземе издруженијето натаму. Еве, ова ни е прво памашко што да правим овој концерт. Iceburn се доста добро познати, како што кажа Диме. Тоа очекуваме да има доста интересен фидбек и да оставиме, да видиме како ќе се одвиваат работите, тоа е тоа. Така, споменавме и продукција, ајде малко да ги информираме нашите гледачи околу истата. Па, како што кажав, Tilt Records е нова продукција. Тоа е, ќе се занимаваме со организирање на концерти, издавање на албуми. Не знам кај ќе црпиме буџет за сите тие работи, се уште ни е ново се таа работа. Еве сега пак ќе кажам голема благодарност за поддршката од Обштината што ни ја даде, без таа поддршка не можевме да завршиме никаква работа. И како што кажав, ќе бидат поддржани многу голема лепеза на артисти. Тоа ни е главна идеја, да направиме пак нешто ново во градот и да надополниме тоа што е веќе направено. Времето ќе покаже што како ќе се одбиват работите. Меѓутоа и нашите гледачи и сите они кои добро ја знаат вашата музика, знаат дека Pampers не се ни анонимуси, ни нешто слично, вие сте добро познати, успешни и како бенд и верувам дека сите настани кои понатаму ќе ги организирате и со продукцијата и секако самостојно, нели, ќе бидат доста успешни. Дали може една ваша најава токму за нашите гледачи за овој значаен настан кој ќе го надополни културниот, музичкиот живот на нашиот град? Значи, ги поканувам сите на 24 јуни на широк сокак да дојдат, да го проследат овој настан, да ги видат добро познатите Iceburn, Pampers, Spank и Молокай, ќе има добра забава и повеле. Значи, 24-ти во срцето на градот, пред Центарот за култура, се гледаме на настанот кој го додаваме на листата на оние кои ќе го одбележат ова културно битолско лето.